23. април 2022 година, термин за флеш вести на КТВ. Сабота значи покој. Велика сабота е ден на покојот, ден на покојникот, ден на најголемиот покој и на најголемиот покојник. Велика сабота е денот меѓу смртта и воскресението, меѓу петок и Великден, денот што ги спојува распнувањето и радоста. Денот на големиот покој е времето кога Христовото тело е во гробот, покојникот е внатре од вчера. Овој е втор ден на нашата жалост, тага и молк, ден на длабоко молчание. Во храмовите се служат литургии, а вечерва пред полнок ќе има обход околу храмовите. Во Кавадарци обход ќе има и во двете цркви, Свети Димитрија и Света Петка. На програмата на КТВ ќе можете да следите директен пренос. Утре православните христијани го слават големиот христијански празник Великден. Сончогледовите полиња низ земјава се редкост. Во рокот 3 децении производството на сончоглед на македонските ниви е намалено за 10 пати. Деканот на земјоделскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев Штип, Љупчо Михајлов, вели дека според податоците на Државниот завод за статистика, најголем рекорд на засеани површини имало во 1989 година, кога под ова култура биле покриени 46.000 хектари, а во 2014 година само 4.000. Владата предводена од СДСМ го донесе националниот план за производство на храна, а институциите работат посветено на неговото спроведување. Покрај зголемените субвенции, ставањето на располагање на илјадници хектари државно земјоделско земјиште под закуп, интервентниот фонд, активно тргнуваме во поход на развој модернизација. Со буџет од 500 милиони денари започнуваме една огромна сеопфатна акција за земјоделскиот сектор со поддршка каква што немало досега, јавна, транспарентна и поддршка која е наменета за сите, рекоа на денешната пресконференција од СДСМ. Владата на СДСМ за само 3 години ги задолжи граѓаните за над 2 милиарди и 300 милиони евра. Пари на граѓаните потрошени за криминални тендери и непродуктивни трошоци и без ниту една капитална инвестиција, обвини денеска на пресконференција ВМРО-ДПМН. Во текот на вчерашниот ден, Министерството за внатрешни работи спроведе засилена акцијска контрола на територијата на цела држава за санкционирање на возила кои се движат со брзина поголема од дозволената, при што биле санкционирани 413 возачи. Од нив 64 возила се движеле со брзина над 50 км на час, повеќе од дозволеното, 10 возила со дури над 70 км на час, при тоа 202 возачи ја чекориле брзината во населено место, а 211 надвор од населено место. Засилените акцијски контроли велат од МВР продолжуваат и во наредните денови и апелираат до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи и заеднички да придонесат за побезбедни патишта. Времето утре сончево и топло со мала до умерена облачност. Ке дува слаб до умерен ветер од југоисточен правец. Температурата ќе достигне до 26 степени. Го гледавте саботното издание на Флеш вести на КТВ. Имајте пријатни празнични мигови со програмата на КТВ, а вечерва ќе следите директен пренос од обходот на црквите во Кавадарци. Имајте секое добро.